Финансиската состојба на синдикатот во моментов ние оценуваме дека може да ги задоволи тековните трошоци на синдикатот во секоја смисла, од плати до режиски трошоци и така натака на ССМ, затоа што има и Синак како посебно правен субјект. Еве денеска најглавната одлука покрај оние негативните што ги искажавме во позитивна насока е дека претседателството согласно статутот на Сојузот на синдикатите на Македонија донесе одлука и го задолжи претседателот на ССМ Дарко Димовски согласно колективниот договор на синдикалната организација во која што членуваат вработените во ССМ да им се исплати регрес за годишен одмор за 2017 година во висина, така е пропишано во колективниот договор, од 60% од просечната плата во Република Македонија исплатена во изминатите 3 месеци. Тоа е според општиот колективен договор, 40%, да. За тоа збориме ние. Значи секое предпријатие, фирма треба да има негов колективен договор, каде што ќе ги дурели правилата од општиот колективен договор и законот за работни односи. И тие мора да бидат испочитувани од работодавачот. Значи, ние ово што го правиме, се стремиме и во другите предпријатија. Како во стопанство, така и во јавниот сектор. Значи, не правиме ние разлика. К15 се пропиша според законот за работни односи и тој ќе се исплати. Тоа што го изгубиме во приватниот сектор, ај малце да се слушаме, Тоа што го изгубиме во приватниот сектор, како што беше задолжително К15 од 40%, а се од 0 до 40, ќе го вратиме. Бидејќи на таа седница, тука е претседателот Роберт, претседателот од Агрото, на таа седница Живко Митревски немаше кворум. И го донесе самоволно и отржа во Министерството за труд и социјала и му го подмета тоа што министерот Диме Спасов. Збора му го подмета бидејќи Живко е нотарен лажго. И кажа дека имаше тој состанок со допишување дека има со фалсификат на подписи дека има кворум, а немаше. Значи не правиме разлика ние, приватен јавен. И во јавниот сектор ќе си бараме К15. Добро, дали имате податок колка е вкупниот број на членови во сите гранкови синдикати што се ЦСМ? И како планирате да ја вратите до вербата на работниците, соодветно тоа што со години наназад за ЦСМ беше практично во прекратките на политиката и дали конечно ќе излезе ЦСМ од прекратките на членови? Како што ви кажавме пред малце, мал милион работи во негативна смисла се откриват и уште еден мал милион допрва тек. Кој е само загребана површина, не е целосно испитана, а времето е само 2 дена. Ова е втор работен ден на председателот на синдикатот Дарко Димовски. Тоа значи дека точната бројка на членство на ССМ тек допрва, ние како грански синдикати првен треба да се произнесеме самите до ССМ со колкаво членство располагаме, колкаво членство во изминатиот период заради неработењето или непозитивниот однос на ССМ кон гранските синдикати како членови резултираше со намалување на членството. Значи во моментов не можеме да кажеме точната бројка. Не ќе кажеме, сега што можеме да направиме процент. Отприлика. Значи 2010-та кога го сменивме Ванчо Муратовски, ССМ имаше репрезентативност, односно евидентирани околу 85.000 членови. Во 2013-та, кога правевме повторно барање за репрезентативност на ССМ, 25.000 беа помалку. Што значи денес се уште помалку. И тоа е цело, и тоа е она што ние збориме резултат на недомакинското и недобро работење на првиот човек, бившиот прв човек на ССМ. Но ви кажав денеска, председателството направи крупен исчекор, донесе одлука за исплата на К15 на вработените кои што се под него, односно на вработените во ССМ. Со тоа сакаме да покажеме и пред јавноста во Република Македонија, пред сите работници, без разлика дали се членови кај нас или не се, ова раководство на ССМ ќе инсистира и ќе стави пред владата на Република Македонија и пред Сдруженијето на работодавачи во колективните договори на јавен и приватен сектор да се вгради безусловно К15, односно регресот за годишен одмор и да не биде условен доколку има средства. Тој мора да се испочитува и да се исплака. Затоа што ако може
одреден работодавач да троши, а видовме во примерот со ССМ пари непродуктивно потрошени, тогаш прво мора да ги обезбеди работниците со плата и надоместоци на плата за достоинствен живот, а потоа да планира трошоци кои што се непродуктивни доколку му се дозволени од органите во случај кај нас председателството или советот на ССМ.